Јагленот, природниот газ и нафтата ќе се потрошат според пресметки за 50 години и нашата иднина се обновливите извори на енергија. Мојата магистарска се насла добивање и карактеризација на филмовиот титаниум диоксид, што се користат кај сензитивни сончеви кели, беше изработена на факултетот во ФЕИТ и на Варшавскиот технолошки универзитет. За да примат на Versace Gallery, таа е многу добра галерија во Лондон. Реакциите на изложбата од луѓето кои што дојдоа беа супер. Недомно го снимив својот прв филм Столче, во кој што главната тема е самоубиството и психолошкото здравје и разбивањето на табуто од одење на психолог. И ќе биде прикажен набрзо заедно со уште една изложба.